За вашето утрешно мени како главно јадење ви предлагаме да подготвите плескавици запечени во рерна. На крупната страна од рендето во длабок сад рендаме една главица кромид. Го додаваме меленото месо. Мешаме со лажица. Чешнињата лук ситно ги сечкаме. Ситно го сечкаме и макдоносот. Го додаваме во длабокиот сад. Ја налеваме газираната вода. Јајцата ги кршиме, ги додаваме во садот. Промешуваме. Го додаваме брашното. Потоа го додаваме и ориганото. Посолуваме. Нарасуваме мелен црн пипер. Мешаме со лажицата додека смесата не се соедини. На чинија попрскуваме масло за јадење. Со раце земаме од смесата, ги формираме плескавиците. Ги редиме на намрсената чинија. Потоа ги пржиме на загреано масло во тава на оган. Откако ќе поруменат од двете страни, скалесто ги редиме во со масло намрсен огноотпорен сад. Преостанатата главица кромид ситно ја сечкаме. Во тава на оган ставаме масло за јадење. На загреаното масло го ставаме исечканиот кромид да се пржи. Промешуваме. Откако кромидот ќе омекне, ги додаваме шампињоните. Потоа го додаваме исечканиот лук. Во тенџере со 400 милилитри зовриена вода го додаваме прашокот за сос за печење. Откако шампињоните ќе се испржат, во тавата го додаваме доматното пире. Промешуваме. Го налеваме сосот за печење. Со содржината од тавата ги преливаме плескавиците. Садот го ставаме во рерна. Печеме 30 минути на температура од 210 степени. На крупната страна од рендето во садот го рендаме кашкавалот. Потоа го враќаме садот во рерна. Печеме уште 15 минути на истата температура. Со калап во форма на куп на едната страна на чинијата за сервирање го нанесуваме претходно подготвеното рижото. Потоа ги сервираме плескавиците запечени во рерна. Преливаме со сосот од садот. Украсуваме со гранчиња мактонос. За подготовка на ова јадење нам ни беа потребни 90-ина минути.